Скршен нос и телесни повреди по телото е епилогот од вчерашниот инцидент во последната минута од фудбалскиот надпревар помеѓу пионерските екипи на фудбалскиот клуб Брегалница и фудбалскиот клуб Шкупи одигран во Штип. Еден од двајцата фудбалери има скршен нос, но без изместување на носната коска, а другиот има повреди и гребаници по телото. И двајцата се во стабилна состојба во овој момент и се пуштени на домашно лекување. Информираат од Штипската клиничка болница за телевизија Стар. Инцидентот, кој вчера ја потресе целата спортска јавност со оглед на бруталноста, ќе заврши со кривична пријава за веќе идентификуваниот родител кој го нападнал штипскиот фудбалер, но со одветни пријави ќе има и за останатите учесници во масовната тепачка. Вчерашниот инцидент за фудбалскиот клуб Брегалница е лудило. Спортот треба и мора да биде колепка на почит, култура и демонстрација на здрави навики. За нас е апсолутно недозволиво родител или кој било друг да биде причина млади деца да завршат повредени на надпревар. Не смееме да дозволиме ваква слика да се повтори на кој било фудбалски и спортски терен. Порачуваат од клубот. Фудбалската федерација на Македонија инцидентот го осудуваат и порачуваат жестоки казни. Фудбалската федерација на Македонија ќе ги преземе сите неопходни чекори. Поведена ќе биде дисциплинска постапка против ФК Шкупи и одговорните лица, а сторителите на овој брутален чин ќе се соочат со одветни санкции. Нашата порака е јасна: со насилство на кое било ниво нема компромис. Стои во реакцијата на Фудбалската федерација на Македонија. За настанот со соопштение излезе и секторот за внатрешни работи Штип. Веднаш по нападот полициски службеници од СВР Штип го лишиле од слобода лицето АА, а малолетниците биле пренесени во клиничка болница Штип за укажување помош. Во врска со настанот во СВР Штип во присуство на родители и представник на Центарот за социјални работи Штип бил извршен службен разговор и со двајцата малолетници од Скопје, фудбалерите на екипата на фудбалскиот клуб Шкупи. Известен бил јавен обвинител и се преземаат мерки за целосно расчистување на настанот, пошто ќе бидат поднесени соодветни пријави. Стои меѓу другото во соопштението на секторот за внатрешни работи Штип.